Суров бил животот со Стоје Пандиловски од Куманово. Има жена и 30-годишно дете, но не му дал услови. Денес се бори со болести, но се бори и да преживее. Денес сме кај него. Стоје, добар ден. Добар ден. Јас сум Оливера. Е, Стоје. Се пријавивте во Срце на дланка. Да. Што ве натера да се пријавите во нашата емисија? Мака. Што да не ме натера? Све мака. Што имамо проблеми доста. Како живеете? Никако. Никако, нема што више што да кажам. Болен сте? Болен сум, јас болен, жена исто. Не е добро, повише по њума се изноштивме, што викам. Испативме, измучивме се. И тако. Куќата? Да, исто тако. Тука сте веќе неколку години, ми кажа по телефон, но тежок е животот во ваква куќа. Во ваква куќа, туј сум 12 години. 12 години се тука, те тоа живеем, те тоа е чарепа. Од оваа страна треба да ми биде купатило, те тоа има направено. А еве одозгора какав кров имам. Те тоа. Сакаш да кажеш дека немате купатило? Немаме купатило. Те тоа ми е шупа за дрва, дрва немам ништо. Па како ќе ја поминете зимата, Стоје? Зимата не знам како ќе поминеме, докле има по нешто ќе се гори, докле не, не знам како и што и ќе биде. Господ нека ни е у помош. Убав ви е домот каде што живеете? Да. Гледам и кровот не е баш. Не, не е, еве, пола на пола е куќата. Не работите? Не работам. А со што живеете? Кој како ме викне, некој комшија, помогне му нешто тако, и те собира малку флаше, и тако е, некој пат јадеме, некој пат не јадеме. И тако е. Седите и гладни? Да. Веќе не можемо три пати да јадеме. Само два пати, па некој пат па еден, некој пат па ич.